Бизнес секторот веќе трпи големи штети од како остана без единственото железничко поврзување со Солунското пристаниште, бараат надлежните што поскоро да ја решат состојбата. Поради проблеми со транспортот, имаат дополнителни давачки, па велат дека од веќе договорените нарачки нема да имаат никаква заработка. Не можеме да најдеме друга алтернатива во тој правец низ државата, така да сега се насочуваме кон претовари во Криволак, каде што вршиме транспорт на вангабаритен лим со камиони до Криволак, па после тоа ќе може да претовараме лимот во вагони со мобилни дигалки и така натака. Сето тоа ги зголемува премногу трошоците за испораката на лимот, за кои веќе сме имале договорени цени. Стопанството вторпа се соочува со потешкоти и со товарниот сообраќај. Мостот кај Црна река во рок од неколку години вторпат попушта. Овој пат состојбата е посериозна, испитувања се прават и од подвода. Веќе неколку дена со потешкоти се одвива и патничкиот сообраќај. Возови нема, пругите се распаѓаат. Дополнителен проблем се и честите протести и штрајкови на машиновозачите за исплата на плати. Дека предпријатието има сериозни финансиски проблеми, потврдуваат и бројките на листата за државни должници, на која традиционално години наназад МЖ Транспорт и Инфраструктура го држат врвот. Според последните податоци, вкупниот долг изнесува 100 милиони евра. Минатата година токму поради долговите остана и без струја, па итно се интервенираше од државната каса. За спас од тотален банкрот, минатата недела државата повторно купи акции за што се потрошија 15 милиони евра. За состојбата во железница надлежните постојано тврдат дека активно се трудат да најдат решение, но досега не се презентираше ништо конкретно. И додека железницата во земјава ги живее најтешките денови во историјата, министерот за транспорт Благој Башварски вчера на сајмот за вино во Белград свечено стави потпис на меморандум за изградба на нова брза пруга Ниш-Скопје.